Кошаркарите на гостивари забележаа 12-тата победа во втората македонска кошаркарска лига, откако синоќа го победија Шкупина гости со 85-64. Гостиварци беа абсолютни фаворити на овој надпревар, а тоа го покажа и на теренот. Уште од стартот гостите наметнаа свој стил на игра и ја имаа контролата врз резултатот. Кошаркарите на гостивари после 13-тото коло остануваат на првата позиција на табелата, со ефект од 12 победи и 1 пораз. Седното коло гостивар на домашен терен ќе го пречека составот на Црн Дрим од Струга и ќе му бидат потребни уште само 2 победи во преостанатите 5 кола, за да и теоретски обезбеди пласман во првата лига за наредната сезона. Најдобрата македонска тенисерка Лина Джорчевска загуби уште во првото коло на ITF Фьючерсот во Санта Маргарита ди Пула, Италија. Тетовката на стартот од турнирот вреден 25.000 американски долари беше поразена од квалификантката Катерина Завадска од Украина со 2:1 по сетови. Првиот сет и припада на украинката со 6:3, додека Джорчевска возврати во вториот сет со 6:4. Најмногу возбудување донесе третиот сет. Нашата тенисерка имаше водство од 4:3 и сервис за зголемување на водството, но Завадска го возврати брейкот и изравни на 4:4. До крајот на сетот двете тенисерки освоија геймови на свој сервис, но тај брейкот и припада на тенисерката од Украина со 7:3. Ова за Джорчевска беше враќање на тениските терени после пауза од 2 месеци. Тетовката заработи повреда на раката на Гренслем турнирот Австралија Опен, каде стигна до третото квалификациско коло, но очигледно е дека ќе биде потребно време да се врати во посакуваната форма. Лина Джорчевска настапот на турнирот во Италија го продолжува утре, со надпревар во конкуренција на двојки. Тетовката заедно со партнерката Камила Росателло од Италија ќе настапат директно во четвртфиналето. Со оглед на тоа што нивните противнички во осми на финалето, италијанките Паолини и Пиери го откажаа настапот.